и лјадници луѓе бегаат од кризните жаришта. Народните правобранители од регионот апелираат државите да им обезбедат заштита на децата бегалци и хуман и достоинствен третман. Советуваат земјите заеднички да действуваат за да им помогнат на луѓето кои страдаат од ужасите на војната. Најпогодени од ужасите на војната беа децата, а институциите во повеќето земји биле затечени и неподготвени за справувањето со бегалската криза, заклучок на народните правобранители на југоисточна Европа. Според македонскиот омбудсман Мемети, политиките и активностите што ги преземаа државите како одговор на бегалската криза ја отсликаа нивната немоги да го менаџираат и координираат бегалскиот бран. Покрај децата, нехуман третман претрпеле жените, старите и изнемоштени лица. Во вакви услови на непочитување на фундаменталните човекови права, наша обврска како омбудсмани беше и останува гласно да говориме за тоа и да бараме од властите политиките и законите да бидат прилагодени, односно да одговараат на инструментите за заштита на детето. Ми е навистина мило што имаме можност да дадеме подкрепа и поддршка на овој состанок денес и се надевам дека преку взаимна дискусија ќе изнајдеме некои заеднички препораки за подобрување на поддршката за оние кои што се уште имаат проблеми при остварувањето на нивните права на заштита низ регионот. Околу 10.000 деца, најчесто сами и без придружба, транзитирале низ Македонија, било од канцеларијата на Народниот правобранител. Во моментов во безбедната куќа на граничниот премин Табановце се згрижени 5 деца. Од меѓаши со став дека Европа и Македонија недоволно се грижеле за децата, што е спротивно на Конвенцијата за заштита на децата. 10.000 деца да исчезнат од мапата во Европа и целата Европска заедница и Унија да дозволи транзит трговија со деца од страна на криминални банди, точно кои знаја на нивната маршрута кај се движат и да не се знае каде се тие деца, навистина е срам пораз за обшеството. Состанокот на омбудсманите е финансиран од организацијата Save the Children за да се најдат решенија за подобрување на состојбата со децата бегалци.